вечер, драги мои. Добро ни дојдовте во уште едно издание од Лото 7 на Државна лотарија. А знаете дека нашата седумка се зголемува од кола во кола. Вечерва, драги мои, изнесува неверојатни над 65 милиони 500 илјади денари, а тоа претворено во евра е над 1 милион 65 илјади евра. Ако сте ги уплатиле своите седум среќни броеви, останете со нас до самиот крај. Пред да започне излекувањето, да си ги поздравам овие три прекрасни дами кои што ми прават друштво во нашето среќно студио. Добро вечер за вас. Добро ни дојдовте. Претпоставувам дека сте подготвени за ова наше најново лото издание. Господја Билјана ни е во улога на претседател, па Билјана, можеш да се обратиш до сите оние кои што не следат, дали е се во најдобар ред? Ти благодарам, Маријана. Да, и оваа вечер се е во најдобар ред. Комисијата ги направи сите потребни подготовки. Може да го стартуваме вечерашното 11-то коло и да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Да се надеваме дека ќе славиме за најпосакуваната премија во Македонија, тоа се разбира е нашата седумка, како што напоменав на самиот почеток, вечерва изнесува над 1 милион 65 илјади евра. Подгответе се, одиме со краток џингл. Ајде, за почеток да се информираме за уплатата и фондот на добивки, а вкупната уплата за вечерашното 11-то коло е 7 милиони 541 илјада 490 денари. Има одиграно 251 383 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 3 милиони 770 илјади 745 денари, а фондот за седумка 65 милиони 474 илјади денари. Излекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Драги наши лото пријатели, ви посакувам многу, многу среќа. Да видиме кои ќе бидат вечерва среќните лото броеви. Започнуваме со првиот број, се разбира, да видиме како ќе го стартуваме ова наше 11-то коло по ред. За почеток, запишете го бројот 30. Првиот лото број е бројот 30. Одиме понатаму, на ред е вториот број. Потсетувам уште еднаш, нашата седумка изнесува над 1 милион 65 илјади евра. Го извлековме следниот број. Тоа е бројот 37. Заокружете го бројот 37. 30 па 37. Тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние сме во исчекување на третиот вечерашен број. Запишете го бројот 8. Третиот број е бројот 8. 30, 37 и 8. На ред е четвртиот број. Го извлековме бројот 10. Заокружете го бројот 10. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 95 четворки. На ред е следниот број. Следниот извлечен број е бројот 33. Го извлековме бројот 33. Имаме седум петки сега за сега и многу добивки со четири погодоци. На ред е шестиот број. Го извлековме бројот 25. Запишете го бројот 25. Многу добивки со пет и со четири погодоци. Една шестка. Уште еден број до крајот на извлекувањето. Една шестка имаме. Некој си чека само еден број за седумка. Ова е последниот извлечен број. Тоа е бројот 28. Овој број ни донесе уште две шестки, што имаме вкупно три шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци, а како што гледате, седумка вечерва нема. Ова се среќните броеви: 30, 37, 8, 10, 33, 25 и бројот 28. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 8, 10, 25, 28, 30, 33 и бројот 37. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Вечерва, како што кажав, со шест погодоци имаме три добивки со вредност од 295.325 денари. Со пет погодоци имаме 130 добивки со вредност од 4543 денари и со четири погодоци имаме 2725 добивки со вредност од 300 денари. Веќе во следното коло, нашата седумка ќе изнесува над 66 милиони 500 илјади денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам, се разбира, повеќе среќа во некое наше следно коло. Потребно е да се верува во среќата, да се биде во игра постојано, затоа што не се знае кога ќе биде вашиот среќен ден. Не заборавајте дека можете да ги уплатите своите седум среќни броеви и онлајн преку нашата веб страна loto.mk и на таков начин, нели, да се вклучите во оваа наша игра и да станете потенцијален добитник на најголемата премија во Македонија. Доколку не сте се регистрирале, слободно тоа можете да го сторите токму во овој миг, значи www.loto.mk, таму во делот каде што пишува регистрација, можете да ги внесете вашите податоци и да ги следите чекорите. Значи, се е едноставно, се е лесно, дури можете туторијалот да го видите на нашиот YouTube канал, доколку ете не знаете на каков начин можете да се регистрирате и да станете онлајн играч. Или пак да тркнете, ако сакате, до најблиското продажно место на Државна лотарија и на таков начин да си пополните лото ливче. Нашата седумка се зголемува од коло во коло, тоа добро го знаете, затоа предизвикајте ја среќата и верувајте дека вашата среќа ќе чукне на вашата врата. Е, сега, пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, сакам само да ве потсетам и на Инстант лотаријата. Знаете дека со инстантите на Државна лотарија имате шанса да станете добитник на вредни добивки. Значи, со Инстант Лозо Доме Сладок Доме можете да освоите стан во Скопје. Во прашање се пет стана во Скопје. Потоа со Инстант Лозот Мега Милионер имате голема шанса да освоите 10 милиони денари. Со Инстант Лозот Макси Златна рипка имате можност да станете добитник на 1 милион денари. Тука ни е Инстант Лозот Урбан Стил, кој што ви нуди да освоите електричен мотор. Со Инстант Лозот Остров на скриеното богатство можете да освоите 1 милион денари. Потоа со Инстант Лозот 7 по 7 имате шанса да станете добитник на фантастичен автомобил, Hyundai Tucson или пак Hyundai Bayon. Инстант Лозот Фрути ви нуди можност да освоите 400.000 денари и Инстант Лозот Бинго ви дава шанса да освоите 600.000 денари. Се разбира, ве потсетив на најголемите добивки, значи на премиите од нашите инстанти, но секако тука имате и помали парични добивки кои што ќе ве израдуваат доколку се вклучите во оваа наша инстант лотарија. Затоа тркнете до најблиското продажно место и изгребете го вашиот среќен лоз. Знаете дека Државна лотарија неодамна ја отвори својата онлайн платформа megawin.mk, значи на megawin.mk можете да уживате во онлайн игрите на среќа, во спортското обложување, имате изненадувања секојдневно, имате разни наградни игри, но покрај наградните игри, ве очекуваат растечки џекпот, потоа разни видови на бонуси и фантастични добивки. megawin.mk, новата онлайн платформа на Државна лотарија, која што нуди една онлайн забава за сите љубители на онлайн игрите на среќа, како и на спортското обложување. А сега пополека стигнавме и до втората игра Џокер, затоа подгответе се доколку сте се вклучиле во ова наше второ Џокер извлекување. Сѐ е подготвено за Џокерот, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното коло изнесува 817.650 денари. Фондот на добивки е 408.825 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 1.590.000 денари. Извлекувањето може да започне во секој миг, топчињата може да паднат во секој момент. Драги наши Џокер пријатели, ви посакувам многу среќа. Извлекувањето може да започне. Нека го имаме и првиот број, тоа е бројот 7. Вториот џокер број е бројот 7. Третиот број е бројот 5. Четвртиот број е бројот 6. Претпоследниот број е бројот 6. И последниот број е бројот 9. 775669. 775669. За кратко ќе го имаме неофицијалниот извештај, пополека ќе превршуваме, а извештајот ни покажува дека со шест погодоци можеби немаме добивка, но имаме една петка вредна 53.397 денари. Со четири погодоци имаме девет добивки со вредност од 5.933 денари. Со три погодоци имаме 50 добивки со вредност од 1068 денари. Со два погодока имаме 478 добивки со вредност од 112 денари и со еден погодок имаме 4728 добивки со утешна вредност од 30 денари. И веќе во следното коло, нашата џокер премија ќе изнесува 1.652.000 денари. Честитки уште еднаш за сите оние кои што си освоија добивка вечерва, но останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно извлекување. Среда и сабота сме со вас во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Се гледаме идниот пат во исто време. Чао, чао.